Што станува со македонските професионални дипломати? Е, за нив јас имам една препорака, имено има одлични нови шатори стигнати во градски трговски центар, а има и половни до душе, но одлични приколки. Прекрасни се. Шегата настрана, ова значи дека Македонија има своја посебна политичка мрежа на представници во странство, врз кои дипломатијата нема никакви ингеренции, ни контрола, ни било што друго. Дозволете ми во оваа прилика да искажам едно собствено мислење. Имено, на почетокот од мандатите на актуелната власт, беше забележливо дека се колебаа што да прават со ова стариве, а богами и комуњарски кадри. Сепак, во таа фаза имаше напори тие кадри да бидат искористени или барем да биде консумирано нивното знаење и вештини. Наредната фаза беше посурова, барање каков и да е начин да се ослободат од тие кадри. За таа цел беше употребена специјална методологија. Почнаа да се носат законски измени без, односно со малку претерување на дневна основа. Хаосот беше повеќе од нормален резултат. Но тоа најверојатно им откри, една нова перспектива. Хаосот и беззаконието овозможуваат дипломатско-конзуларната мрежа да се употребува и на такви начини што се граничат со злоупотреба и никој да не понесе ниту најмала одговорност. Според актуелната власт, на сите избори победува со 200.000 гласови разлика. Од друга страна, според истата таа власт, во диаспората има над 500.000, конзервативна проценка, или дори и околу 1 милион, не толку конзервативна проценка, носители на македонски пасош. Тоа се 500.000 или 1 милион потенцијални гласачи. Ако го споиме овој број со можноста за издавање граѓански пасоши, што мислите? Дали дипломатијата е релевантна или не за предстоините избори? Не случајно упорно и упорно повторуваме професионализам. Тоа значи дека ни треба сериозен фокус на нашата дипломатија токму во време на избори. Само професионално, а тоа значи и неутрална дипломатија, може во најголема мера да ги попречи евентуалните злоупотреби на гласовите на диаспората.